Се наоѓаме на местото Штучка врата, што е главниот преливник кога иде вишок на вода, за што оди водата од туристскиот систем од 35 км до крајната точка Ново село. Ова место пред извесно време беше многу оштетено, што може да се види и од самиот кадар. Благодарение на фирмата Евромак Ресурси ни помогна овој проблем да го решиме, за да може вода нормално да иде до крајните муштери, т.е. земјоделците. И однапред и благодариме несебичната помош што ни ја дадаа во овие ковид услови на ступенисување. Само кога сме овде воедно, сакам да ги замолам граѓаните, што може да се види од кадрот, да га свеста подигнеме на повисоко ниво и да не го фрлеме отпадот во кој ректи и решите корите, пошто да ја чуваме средината во која сите заедно живееме.